Бугарскиот клуб Цар Борис Трети е избришан од Централниот регистар. Претходно министерот го потпиша решението со кое се забранува здружението да го користи името на оваа контроверзна личност. Коридорот 8 е нов економски и развоен импулс на државата, можност да биде на сообраќајната и економската карта на Европа, рече Ковачевски на денешното поставување на камен темелникот. Градоначалникот на Дебарци и евроамбасадорот Гир согласни за итноста за регионална депонија. ГРК Охрид е пред нов плејоф предизвик. Во осмото коло од разигрувањето во Охрид гостува Еврофарм Пелистер 2. Времето утре променливо облачно со температура до 8 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.